Неодамнешното истражување на јавното мислење во Бугарија покажа дека 30% од испитаниците гласале за напуштање на НАТО алијансата. Истражувањето кое беше спроведено пред предстојниот самит на НАТО во Вашингтон покажа дека 59% од бугарите сакаат нивата земја да остане во НАТО, што е најмал процентна поддршка меѓу земјите членки на алијансата, пренесува новините. Дополнително, 11% од испитаниците биле неопределени по ова прашање. Податоците од овој истражување ги користи генералниот секретар на НАТО, Јенс Столтенберг, во својот годишен извештај, во кој се наведува дека 70% граѓаните ни земјите на НАТО ќе гласаат за останување во алијансата, додека само 14% би го напуштиле НАТО.